Политичари, бизнисмени, сопруги, мајки на црната листа на САД со најава од амбасадорката Агелер дека ќе се проширува. Последен случајот со поранешниот вице-премиер и бизнисмен Кочо Ангјушев поради неговата вмешаност во значителна корупција. Стејт департментот објави дека го означува Ангјушев како генерално неподобен за влез во Соединетите Американски држави. Американската амбасадорка Анджела Агелер објави дека Соединетите Американски држави ќе продолжат да ги санкционираат корумпираните актери во земјава и во регионот, без разлика на нивната позиција, политичка определба или времето на злоупотребите. Ке следуваат повеќе назначувања, но факт е дека нашите напори и нашите санкции не можат да поправат епидемијата на корупција во Северна Македонија. На крајот на краиштата останува на функционерите и граѓаните на оваа земја да побараат одговорност и промени. Ангјушев во сообщение до медиумите ги негираше сите сомневања изразени од Стејт департментот и најави дека ќе обжали одлуката. Тој исто така посочува дека има и фирми и во САД и, како што вели, е американски даночен обврзник. Вице-премиерката задолжена за добро владење Славица Грковска вели дека се предложени измени во законот за рестриктивни мерки кои поминале на влада и освен санкциите од Европската унија и Обединетите нации да бидат додадени и санкциите на Америка. Ние веќе знаете, предложивме, помина на влада, предлогот да се направат измени во законот за рестриктивни мерки во кои што покрај санкциите од Европската унија и Обединетите нации ќе бидат додадени санкциите од Соединетите Американски држави и тоа ќе биде дополнителна вредност во борбата против корупцијата и организиран криминал. Поранешниот вице-премиер Ангјушев е последниот висок функционер кој осомна на црната листа на САД. Покрај него новаа листа поради корупција предходно се најдоа и поранешниот премиер Никола Груевски, поранешниот шеф на УБК Сашо Мијалков, актуелниот градоначалник на Струга Рамиз Мерко, како и бизнисмените Орце Камчев и неговата мајка Ратка Камчева и Сергеј Самсоненко со сопругата. Покрај Камчев и брачниот пар Самсоненко на црната листа завршија и пет фирми од Македонија кои се поврзуваат со нив. Меѓу нив и Орка Холдинг, Систина Лайф КР Центар. Пред Камчев, сад во јуни годинава на листата го смести и струшкиот градоначалник Рамиз Мерко заедно со неговата сопруга Шпреса и трите нивни деца. Тие добија забрана за влез во Америка, бидејќи Стејт департментот наведе дека има силни докази дека Мерко бил вмешан во голема корупција, присвојувал пари и се мешал во судски и други јавни процеси, нанесувајќи штета на демократските процеси во земјава. Мерко, кој се уште со трет мандат е актуелен градоначалник на Струга и покрај многуте обвинувања за корупција кон него, за ниту едно не добил судска завршница. Од април 2022 година на списокот е и поранешниот премиер Никола Груевски и неговиот прв братучет и поранешен шеф на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Тие се непожелни за американските власти поради корупција и подкупување на владењето на правото и демократските институции. Друштво им прават и поранешниот министер за внатрешни работи Љубе Бошковски и лидерот на ДПА Мендух Тачи.